Прилеп е град на хуманоста, а бројот на крводарителите во најхуманите луѓе во нашиот град и пошироко воопшто. Присуството на крводарителите кои денеска ќе добијат благодарници за 25, 50, 75 и 100 пати дарување е факт што зборува сам по себе. Не треба да го акцентираме тоа, почитувани крводарители, каков е вашиот придонес во заедницата воопшто. Дарувајќи драгоцена течност, вие секојдневно спасувате животи, човечки животи, и вашиот плод е дар бесценен. Вие им дарувате здравје и живот на граѓаните, ги намалувате страдањата на семејствата, покажувајќи ја вашата несебичност и огромен придонес во заедницата воопшто. Вашата мисија над сѐ е општеството. Зашто со ваша помош и поддршка, ја подобруваме демографската структура на општеството, ги намалуваме трошоците за лекување на пациентите и придонесуваме што поскоро опоравување на истите пациенти. Затоа сте вие наши современи херои. Вие сте хероите на нашето време. Тивко, нечујно, оставате траен печат во животите на семејствата, чии животи ги спасувате, придонесувате нашата заедница и натаму да го носи епитетот хумана заедница. Да се дарува бесплатна крв, да се спаси човечки живот, да се подобри здравјето на едно дете или на возрасен човек, тоа е најблагородната мисија што некој човек може воопшто да ја оствари. Затоа од името на целата заедница ви благодарам на сите вас. Да продолжи вашата соработка со Службата за трансфузиологија, со Прилепската организација на Црвениот крст, кои што паралелно даваат, секој од своја страна, огромен придонес во грижата на здравјето и животот на нашите сограѓани. Да сте здрави и живи и нека ни е честит денот на крводарителството.